Moritz Danczewski, internacional meister, wieder Trainer, Professor Kuchak, Ugrafen College, Yahya Kemal. Јас сум Емил Ристески, фидомајстор од Македонија со 2363. Јас сум најмлад сениорски репрезентативец на Република Македонија. Јас сум Маде Дедански, имам 2200 рейни. Јас сум бил два пати прорак на Македонија. Исто така сум последен прорак на турнирот Квалитет во 2019 година, кога се одржа. Јас сум Антон Златков, јас сум шесткратен првак на Македонија, имам 2080 рейтинг и целта ми е да станам првак на Квалитет 2020. Јас сум Александар Скапер и сум вице првак на Македонија. Ги повикам сите млади играчи да се пријават на Квалитет 2020. Јас сум Делфина Јановска, првакиња на турнирот од 12 години за девојчиња. Ги повикам сите девојчиња да дојдат на турнирот за Квалитет. И еднаш да ги победиме машки. Hi, I'm Andrea Cullen. I am a three-time national champion in my category. I'm inviting for players all around the world to come to Skopje, Macedonia, in the school Yahya Kemal. Пренесуваме една порака, многу важна за нашите деца. А тоа, дека сите сме делот и треба да шириме мир и толеранција во целиот свет. Покажуваме сите млади шахисти од Република Македонија да се пријават и учествуваат на шаховскиот турнир во Квалитет 2020.